Во моментов се наоѓаме во Ликовната галерија во Прилеп, каде што се изложени 32 дела. Тоа се комбинација на дел сликарство и дел колаж кои имаат, односно причина за создавање дизајн. Изложба со мојата колешка Касиопеја Наумовска, во која правиме еден групно составување на дела со една одредена причина, односно таа ја посветуваме на една наша драга колешка која повеќе не е присутна, за оваа можност да го направиме и да ја посветиме изложбата на таа наша прерано почината колешка, ни го овозможи Министерството за култура и се разбира, градот како домаќин, односно Ликовната галерија во Прилеп. Оваа изложба е труд на две авторки, реномираните Катерина Деспот и магистар Касиопеја Наумовска. Во овој простор обете ја презентираат последната креација од нивната повеќезначна уметност во содржинско-тематска смисла, осмислена со цел да едуцира, инспирира и развива одреден уметнички опус. Од повеќето референтни теми во делата, воочлива е темата на интимноста, специфично визуелизирана преку свесен фокус кон предметната стварност. Секако, услов за создавање на било каков интимен и посветен израз изискува внимание кон субјектот и објектот. Овој интимен ефект се појавува како колоритна носталгија која од една страна ја актуелизира плакатната уметност, а од друга страна отвора подлабоки лични и емотивни слоеви преку фрагментирани еротиконски форми. Кај двете авторки на делата, воочлив е различниот темперамент при конструирањето на интимизираната слика. Среќаваме сегментирана интимност во уметничкиот манир кај едниот уметник, а фигурализирана интимност кај другиот. Фрагментираните композиции, фигуралностите со фолклористични вредности, нивната колажна поставеност, внесуваат израз на динамика, брзина и силна женска енергија. Секое визуелно парче содржи и синестетско проживување на моментот, каде линијата се трансформира во емоција, а формата во сеќавање. Авторките го проучуваат односот кон блиското, домашното, непомирливото и посакуваното, градејќи колажи и слики од когнитивни распознавања и сензитивни рефлексии. Површинскиот пријатен пастелен колорит, заедно со изненадувачките контрастни линии и материјали, создаваат моќен апликативен потенцијал, што овозможува делата да бидат применливи секаде каде што е можно нивно визуелно интегрирање. На крајот, изложбата отвора прашања за времето, неговата брзина, недостаток и неможноста за негово фаќање. Делата не нудат затворени одговори, туку постојат како уметничка недореченост со асоцијативна отвореност што ја поканува публиката на лично допишување и интерпретација.